Во ресторан Грација денеска свечено е затворен детскиот ликовен камп Асном 2026. На 16-тото издание на ликовната колонија во организација на Фондацијата за култура и спорт твореа 30 ученици од општинските основни училишта селектирани од наставниците по ликовна уметност од матичните образовни институции заедно со корисниците на услугите од Порака наша. Учениците креираа авторски дела под менторство на ликовните педагози Симона Јакимовска и Елена Спасовска Радошевиќ. Денеска заврши 16-тото издание на детскиот ликовен камп Асном 2026 година. На овој камп учествуваа 30-тина ученици од сите општински училишта од Куманово. Исто така и на кампот учествуваа и корисниците на Порака наша на Дневен центар. Тоа се наши другари, пријатели кои што сите овие 16 години покажаа дека со сиот свој труд и волјата што ја носат во себе, создадоа и создаваат уметнички дела и покажаа и докажаа дека можат да учествуваат во креирањето на културата и уметноста во Куманово. На овој детски камп се работеше на повеќе техники, значи тоа е сликање на платно со акрилни бои, графика или монотипија, украсување и дизајнирање на керамички садови од глина. Оваа година за прв пат имавме работилница која што ја водеше Стојан Трајковиќ, грнчар од Куманово, кој што сето свое знаење им го покажа и пренесе на учениците идни уметници и покажа како се прават овие керамички, грнчарски, глинени садови на грнчарско тркало. Благодарност и до менторите на овој камп, тоа се ликовните педагози Елена Спасовска Радошевиќ и Симона Јакимовска. Значи, заврши успешно 16-тото издание. Голема благодарност до градоначалникот Максим Димитриевски, кој се јавува како покровител на овој детски ликовен камп, и советот, претседателката на совет, госпоѓа Ивана Ѓорѓиевска, како и голема благодарност до сите советници од Советот на општина Куманово, кои што се долгогодишни наши пријатели и кои целосно ја даваат нивната поддршка, и се надевам дека и во иднина ќе продолжи таа поддршка и се надеваме дека овој детски ликовен камп еден ден ќе прерасне во меѓународен детски ликовен камп. Чест и задоволство да се обратам пред идни уметници, сегашни идни уметници на, нели, таленти, потенцијални уметници, професионалци во општина Куманово. Голема благодарност до фондација што во овие пеколни горештини организира. Ова на мене ми доаѓа како круна на една завршна година, круна каде што ги гледаме најдобрите ученици на едно место што се однесува до областа, нели, на ликовната уметност. Порака наша, секоја чест што секогаш сте тука со учениците, што инклузивно ги пристапувате кон вашите корисници, за да може да покажат она што и тие учат со нашите деца. И се надевам, бидејќи голем дел од учесниците веќе ги познавам, значи се повторувате, се надевам дека некој од вас ќе заврши ликовна академија, затоа што Куманово е познат по уметничката дејност, односно познати колонии правиме и навистина е како центар за ликовни потенцијали, а мислам дека од самите ученици ова потекнува. Благодарност на менторите, на фондацијата, на Порака наша, на вас, родители, што сигурно сте имале обврска да ги доведувате децата, да знаете каде се и како се. Благодарност многу до занаетчијата Столе, што на практичен начин покажува што значи занаетчиство и дека тоа е еден вид на уметност, освен занаетчија, дека е еден вид на уметност. Најчесто имавме сликани грнчиња, сега гледам дека сте правеле, навистина, вештината сте ја запознале како што треба.